тука. Што да снимаш тука народ? Билбордите, како се испачка? Изјави пред општина каде? Дојдени сме овдека во знак на поддршка на нашиот градоначалник, на нашите органи кои што не раководат, со цел да им дадеме силна поддршка во рамките на оно што стварно го започна, да го до крај завршат онака како го започна. Оваа работа што овдека се одвиваше во овој период, мислам дека Нерези со години, со години го очекуваше, благодарение на активноста на градоначалникот и структурите на општината, ние денеска имаме една сосема поинаква слика, која што на некој начин може да не воврсти со градските населби, иако е ова населено место многу старо, со многу хетероген население. Тука живеат Албанци, Турци, Срби и други националности, меѓутоа, ова што сега го имаме доживеено, до сега го немавме, а тоа е благодарение на соработката на органот на општината Карпуш и местното население кои што имаат извонредни меѓучовечки односи. Нема место, мислам, во општината, а може и во градот, со вакви добри меѓучовечки односи и меѓунационални односи. Со таа цел, ние денеска силно го поддржуваме нашиот градоначалник да може да ги оствари своите програмски, овај, определби и му даваме силна поддршка. Се оно што друго се случува, се оно што е онедено, мислам дека во ова местно население нема место и не би требало да се одвиваат во рамките на оно што го гледавме од таа страна на општината. Општина Карпош ни е најуспешна општина во Република Македонија, горди сме на неа. Мултиетничка, сплотена, со соживот кој што е стварно на едно многу високо ниво. Градоначалник кој што е вреден, работлив, кој што сите зацртани планови до сега се одвиваат во законски рок и пред рокови некои работи се завршуваат. Поносни сме на нашиот градоначалник, на нашите сограѓани и ве молиме, оставете не на мира да живееме и да твориме, да бидеме пример, како што сме пример. А нашиот градоначалник е пожелен и секоја општина во Република Македонија пожелува да има таков градоначалник како што е нашиот. Ви благодарам. Браво. Груевски и ВМРО-ДПМНЕ го имаат под контрола претседателскиот кабинет. Го имаат Собранието на Република Македонија. Ја имаат владата и сите нејзини институции. Го имаат под контрола дури и судството. На просперитетот, развојот и на демократијата му остана во градот Скопје само овој Карпош. И овие наши улици кои што деновиве се обидуваат и нив да ни ги завземат. Господине Груевски, господине Груевски, тргнете ги вашите раце од Карпош. Премногу ги извалкавте овие 4,5 години. Во Карпош, како наш дом и наше семејство, и натаму ќе се поддржуваат сите оние граѓани кои што сакаат да постигнат успех. Сите спортисти, сите спортски клубови, сите културни работници и нивното творештво. Во Карпош се помага и ќе се помага на сите сиромашни луѓе. Во Карпош и натаму ќе се градат улици, ќе се реконструираат тротоари. Во Карпош ќе има повеќе цвеќе отколку што има во цела Република Македонија. И затоа топло ви препорачувам, не ги малтретирајте овие стотина ваши членови да доаѓаат на ова време за кое што имам и сте ги собрале од цело Скопје, за кое што имам целосно разбирање, оти денес не е лесно да си ВМРОвец. Една недела треба да бидеш стечаец, друга недела млекар, трета недела треба да бидеш тутунар, четврта недела да штрајкуваш пред општината Карпош и затоа топло им препорачувам да си ја гледат својата работа, како што си ја гледаме ние во општина Карпош и како што сме одлучиле да ја развиваме и да направиме ова најубава општина, која што сум сигурен дека така ќе биде во 2013 година. Благодарам.